Училиштето во Зрновци веќе девета година по ред со гордост го носи името на патронот Синиша Стоилов, чие име и дело засекогаш ќе остане запаметено во историјата на македонскиот народ, рече директорот на училишната установа Кирил Ѓоргиев пред присутните на свечената академија, што по повод одбележување на патронниот празник се одржа во салата во Зрновци. Мотото и визијата на нашето училиште ги води и наставниците и учениците по патот на работливоста, трајните знаења и активното учество во општествениот живот. Сите овие ученици го афирмираа училиштето и претставуваа гордост и за нивните родители и за нашето училиште. Во ова време на брз технолошки развој, глобализација, информатичка револуција и реформи во образованието, се трудиме максимално подготвени да ги дочекаме, прифаќајќи ги промените и новонастанатите услови како предизвик, а се бориме за своја афирмација и позиција во општеството со постигнување на нови, применливи знаења, квалитет, иновативност и искористување на сите внатрешни потенцијали на училиштето. Пред почетокот на свечената академија, пред бистата на патронот беше положено свежо цвеќе, а на академијата настапија ученици од скоро сите активи од училиштето. Инаку, во изминатиов период значително се подобрени условите во училиштето Синиша Стоилов, а големо внимание се посветува на професионалниот развој на наставниот кадар, вклучен во воспитно-образовниот процес, а со цел осовременување на образовниот процес и создавање подобри услови за наставниците и учениците. Училиштето Синиша Стоилов е и ќе продолжи да биде расадник на образовни и воспитни млади генерации кои успешно ќе чекорат во животот и општеството.